Здравствениот персонал во Кочанската општа болница деновиве го редуцира користењето на годишните одмори, но и поради боледување на одредени здравствени работници, болницата работи со намален број на персонал, вели Оливера Цимбалевик, директор на јавната здравствена установа Општа болница Кочани, која додава дека тимското работење е од исклучително значење во вакви услови. Заради тоа што имаме намален број на здравствени работници, меѓутоа и дел од постоечкиот кадар користи боледување, така да тоа додатно ја отежнува состојбата во организацијата. Сакам да напоменам дека заеднички, тимски, значи, работиме со итна медицинска помош, со Здравен дом Виница, околу транспортот на пациентите, заради тоа што имаме забележано зголемен број на фрактури како последица на невремето. Значи, сите тимски сме организирани и околу транспортот на пациентите. Поради екстремно ниските температури и зголемениот број на лица со грип во Кочани, строго е забранета посета на болните лица на оделенијата што функционираат во склоп на општата болница. Се прави редовна дезинфекција на болничките соби и се постапува согласно препораките од Министерството за здравство, додава Цимбалевик. Значи, дезинфекциони средства имаме поставено на соодветни места, засилена е дезинфекцијата на подови, на работни површини. Здравствениот персонал користи заштитни маски и ракавици. Затоплување имаме во болничките соби, медикаментозна терапија имаме доволно, меѓутоа морам да напоменам дека во периодот имаме забележано зголемена потрошувачка на истиот. Дел од пациентите, додаде Цимбалевик, кои што може да се третираат во Кочанската болница, остануваат тука. Оние пак кои што треба да се транспортираат на повисоко ниво, се работи тимски и се препраќаат пациентите во Штип или Скопје.